Многу од домакинствата во Европа се соочуваат со потешкоти за покривање на трошоците од сметките за енергија. Едно домакинство се соочува со енергетска сиромаштија кога несразмерно голем дел од приходите ги троши за покривање на сметките за енергија или истите не се доволни да ги покријат потребите за енергија. Домакинствата кои најчесто се соочуваат со енергетска сиромаштија немаат доволно финансиски средства и знаење за тоа како да ја намалат потрошувачката на енергија. Затоа, преку проектот РИЧ, сакаме да ги охрабриме енергетски сиромашните семејства во Бугарија, Хрватска, Македонија и Словенија да ја намалат потрошувачката на енергија и вода. Тоа ќе се постигне со посети во домакинствата од страна на енергетски советници. При првата посета се прави преглед на моменталната состојба во домакинството. Енергетските советници ги проверуваат сметките за енергија и вода, спроведуваат мерења и ги разговараат навиките за користење на енергија и вода во домакинството. Ова им помага да ги дефинираат можностите за заштеда на енергија и вода. За време на втората посета, домакинствата ќе добијат соодветни уреди и материјали кои ќе помогнат во заштедата на енергија и вода, како и практични совети за менување на навиките за трошење на енергија. Соочувањето со енергетската сиромаштија бара систематски пристап. Токму затоа РИЧ ја третира енергетската сиромаштија како проблем што бара соодветни политики и мерки на локално, национално и на ниво на Европската Унија. Доколку сте заинтересирани, посетете ја веб страната на проектот www.rich-energy.eu.